Роберто Здравковски оваа година се здоби со сребрен медал на Балканското првенство во карате за деца, по добиениот пораз на финалниот натпревар што се одигра на 29 мај од страна на турскиот репрезентативец Берке Басаран. Своите вештини и знаења ги истакна во категоријата борби до 45 килограми и до самото финале имаше прекрасни настапи кои асоцираа на победа, но веќе во финалето нивото на концентрација се намали и тој мораше да се задоволи со второто место на пиедесталот. Јас учествував на Балканското првенство кое се одржа во Белград, Србија. Во мојата категорија имаше 22-ца. Категоријата ми беше минус 45 килограми. Јас во таа категорија се закитив со сребрениот медал. Јас сум многу задоволен од тој голем успех што го направив на Балканското првенство и се надевам дека наредната година ќе се пласирам пак на Балканското првенство и ќе се вратам со златен медал. Роберто го искажа своето задоволство за постигнатиот успех, но исто така и жалењето за пропуштената шанса да стане балкански шампион. Во конкуренција од осум натпреварувачи од Кочани кои во склоп на репрезентацијата на Македонија отпатуваа на Балканијадата, единствено Ѓорги Петров, минатогодишниот шампион, успеа да стигне до петото место.